Четири нови возила доби денеска Штипската подружница на Македонска пошта, објави денеска промовирајќи ги возилата генералниот директор Орхан Куртиши. Се надевам дека ќе им помогне на работењето на поштенските услуги што ги нудат према граѓаните и се надевам дека ќе имаат поефикасна и поефективна работа на терен. Очекувам да имаме подобри резултати од минатото, а иако Пошта Штип има добри резултати, директорот особено добро го води подружницава. Какви возила доби Штипската подружница? И тоа е, типот на возилото е Fiat Doblo, најнов модел, 2026 година. Возилата се опремени со најсовремена опрема, климатизација, навигација, значи камера за паркирање, сензори, така да мислам дека ќе им се олесни доста работата извршувајќи ги секојдневно своите работни задачи. Со новите возила се воведува и новина со цел за поквалитетна поштенска услуга. Тоа ќе биде, значи, ставање на камера во товарниот дел на возилата, каде што ќе се снима 24 часа и ќе се следи секоја пратка како се движи, како се задолжува тука во пошта, каде се движи и како се испорачува до конечниот корисник. Што ова ќе значи за Штипската пошта? Ова значи висок квалитет на достава на пратките, преземање на пратките од самите странки и предавање на самите странки. Значи, тука ќе имаме исклучително голем висок квалитет на достава, каде што претходно странките се жалеа дека морале да доаѓаат во поштата да ги презимаат пратките, сега не, тоа не би требало веќе повеќе да се случува. Новите четири возила се дел од 100 набавени нови ПТТ возила од страна на владата за потполно обновување на возниот парк на Македонски пошти. Инвестиција вредна над 1 милион евра. Новите четири возила на Штипска пошта ќе ги обслужуваат и филијалите во Свети Николе и Пробиштип.